Да, благодарам, претседателе. Еве ја без ливчиња, да не им пречиме на колегиве од опозицијата. Провидна банална стратегија имате и се однесувате овде, почитувани колеги од СДСМ, како да сте нова партија, сега формирана, како да никогаш не сте владееле во Република Македонија и како да оставивте држава средена, како навидум скандинавските држави што ги имаме. И сега ние овдека треба да слушаме од вас дека имало убиства, не барем во времето на најдолговечниот министер за внатрешни работи во историјата на Македонија, вклучително и заедно кога сме биле со Југославија, подолговечен од Александар Ранковиќ, немало убиства, немало кражби, немало запалени возила, не се случило Дурмотурс, не се случи модуларната болница, не се случи Ласкарци, ништо не се случувало во Република Македонија. Вие оставивте скандинавска држава и сега одеднаш за само 2 години, зашто пред 2 години бевте власт, слушаме овдека за разноразни ситуации. Ќе ве замолам да бидете културни, сепак ова е парламентарен дом. Благодарам, претседателе. Од друга страна, јас сега, знаете, согласно вашата стратегија, ова кое што го слушам сега од вас, иако не е пријавен, поранешниот министер за внатрешни работи Спасовски, подолговечен од Александар Ранковиќ, да се пријави за збор овдека, да земе збор и да излезе со критика кон почитуваниот министер Тошковски и да го критикува, да речеме, зошто во Министерството за внатрешни работи нема образци за пасоши. Е, таква ви е стратегијата. Овој кој што не можеше пасоши да обезбеди, образци обични за луѓево, да го критикува сегашниот министер, кој што ај што обезбедил пасоши, ај што реконструирал институции, ај што достоинствено се вадат тие лични документи за граѓаните, сега согласно вашава стратегија, амнезијата која што сакате да ја продадете, и како нова партија која што никогаш не владеела во Република Македонија, очекувам таква критика од министерот Спасовски. Ќе ве замолам да бидеме сериозни. Не слушаат граѓани, излегуваат на избори и гласаат. Со оваа ваша ваква стратегија, во која што се обидувате граѓаните да ги правите, да не се изразам вулгарно, помалку интелигентни од тоа што се, не поминува. Ќе тонете се подлабоко, а тоа не е добро за државата, затоа што ни треба конструктивна опозиција. Почитуван Тошковски, бидете горд што имате три интерпелации од една ваква опозиција во комплет заедно со Левица, СДСМ и ДУИ. Тоа значи дека сте на вистинскиот пат, држете се цврсто до реформите и продолжете да се борите со криминалот и корупцијата, затоа што во новиот буџет ќе обезбедиме дополнителни средства за нови капацитети во КПД Идризово. Ви благодарам. Благодарам.